По повод денот на градот Сплит и денот на Европа, координацијата на Советот и представниците на националните малцинства на Сплит го организираа 12-тиот поред настан со име «Домот е тамо каде е песната». Централната свеченост се одржа во Хрватскиот дом и беше исклучителна можност да се промовира културата на мирот, заедништвото и квалитетниот соживот. Тоа беше уникатна средба на културното творештво на националните малцинства, при што тие покажаа големо богатство на културни изрази и разновидност на традиции. На манифестацијата покрај Сдруженијата на албанците, црногорците, словенците, италијанците, босанците и други се представи и македонското културно друштво Македонија. Во традиционални македонски народни носии, членовите на ова сдружение ја представи фолклорната, хорската култура и народните песни на Македонија. Оваа манифестација е представување на културното творештво и соживот на националните малцинства кои живеат во Сплит.